Натепан е сменоводител во позната штипска фирма, чиј сопственик е турски бизнисмен. Јавуваат гледачи на телевизија Стар, кои побараа анонимност. Инцидентот се случил во просториите на фирмата во доцните вечерни часови, а причина е работата во трета смена. Имено, поради голем обем на работа и недостаток на работници, оваа фирма подолг период практикува трисменско работење. Проблемот во овој случај е во тоа што во ноќна смена на работа е повикана работничка која има помалку од 18 години, што е противзаконско. Иако сменоводителот неколку пати досега бил предупредуван младата работничка да не биде злоупотребувана, таа на работа сепак била повикана во ноќна смена. Револтираниот родител дошол во фабриката, откако претходно со автомобилот ја скршил безбедносната рампа. Малку подоцна го нападнал и сменоводителот, тврдат нашите извори. Случајот не завршил во полициските извештаи, бидејќи веднаш интервенирал сопственикот, кој најверојатно постигнал договор со нервозниот родител. Овој случај на сурова работничка злоупотреба во оваа фирма не е прв пат, бидејќи трудовата и други инспекции таму се многу често присутни и констатирале сериозни прекршувања на работничките права и стандардите за безбедност при работа. Повеќепати се изрекувани и казни, но очигледно ефектите од нив се мали. Каков епилог ќе има овој случај е неизвесно, но надлежните институции за случајов веќе се информирани.